Здраво, живо, поздрав од ресторан Куманово СПА, емисија број 165. Продолжуваме со серијал разговори со познати личности од наш град, а денеска задоволство и чест ми ќе разговараме со доктор Зафер Сулемани, познат стоматолог од наш град, човек кој е доста познат меѓу кумановци и има што да каже за свој успешен живот. Докторе, здраво живо, како сте? Здраво живо. И ја морам на почеток да се пофалиме со камерамана дека наши граѓани у Шведско го гледа пуно емисију, во едну прилику видеване на улицу и викав дека има голем интерес за овоја емисија. Наши гастарбајтери го гледав затоа што на некој начин се потсетував на тој убаво време кад су биле млади, а ми преку овоја емисију сведочиме за тој убаво време кое наши гости ga презентира преку интересантни фотографии. Да, мене ми е многу драго што сум денес гостин во ова ваша емисија. Поентата на емисијата е една животна приказна. Да. Сега ќе чуете мојата животна приказна, а што се однесува до нашите гастарбајтери, јас имам многу пациенти од Шведска, Данска, од скандинавскиот дел. И доаѓаат редовно, да. во ординација. Нормално доаѓаат сезонски, меѓутоа доаѓаат. Да. После подетаљно ќе збориме, докторе, за ваша ординација која скоро 30 години овдека успешно работи и помага на луѓе у разни проблеми со стоматолошки аспекти, тој ќе го збориме накнадно. Али на почеток да ни кажете ви еве тачно каде сте родени? Па јас сум роден во Мавровјанови, едно место близо до Мавровјанови, се Трница, така се вика местото. По некоја случајност, пошто татко ми беше полицаец, работеше, татко ми дојува прекоманда во Мавровјанови и таму некаде до 5-6 година ние уствари живеевме во една мултикултурна средина, каде што ја имав многу другарчиња од сите националности. Тоа беше едно многу убаво време кога јас одам во тој дел таму во Македонија, во западниот дел, секој се присеќав на тие убави моменти. Меѓутоа, за жал, последниот пат кога отидов, зградата која беше, се викаше полициска зграда, повеќе ја немаше. Значи, местото во зградата каде што јас бев роден, повеќе ја немаше, каши беше само ресторанот во Трница каде што се служи по некоја традиција качамак. Влеговме на качамак, меѓутоа не беше тоа. Докторе, вика сте таму раснале, колку е имало прилike жители таму Мавровјани? Па не знам, тоа беа углавном луѓе кои работеа во милиција, значи тоа беше еден собир на полицајци кои има своји куќи каде што живееа. Па мислам дека 3-4 илјади жители требаше да има, да се сеќавам јас како дете. Имаше во тоа време многу снег за разлика од сега, се скијавме, игравме. Имаше едно такво пријателство и меѓу родителите, и меѓу нас помладите. Колку прилike надморска висина Мавровјани се? Високо ли е многу или? Да, па мислам дека некаде на 800 метра треба да биде надморска висина, пошто тука е близко Бистра. Да. Така да позната туристичка атракција. Тука речемо секоја година доаѓаат туристи од цела Македонија па и пошироко. Така да навистина беше многу убаво, беше прекрасно да се живее во тој дел на Македонија. Да, плюс и чист воздух е било убаво. Се беше убаво. Прво и луѓето со кои што живеевме ние таму беа прекрасни, Моите другарчиња исто така беа прекрасни. Се беше за се можам да зборам само во суперлатив. Овој прилику памтиш некои другарчиња од детство? Мада сте ви многу млади дошле у Куманово на 5-6 години, али веројатно имаш у меморију некои луѓе кои не ги забравиве. Да, тоа беше тетка Мара, течко Благоја, после моето другарче Благоја, Христо, Аница, со кои што и ден денеска ние се дружиме. Тоа се навистина незаборавни моменти. Со една група на мои другарчи на тоа време се сретавме и во Скопје на студии. Така да тоа пријателство уште трае. Да, тоа се негуе со традиција. Се негува, да, нормално ќе трае. Еве сега ми овој прилику ќе го почнеме наш разговор со фотографија, има пуно интересантни фотографии кои тоа е еден дел од тоа мој живот. Да, ќе покажеме на нашите гледачи. Еве га, еве ги твои родители, татко и мајка, ти ќе ни кажеш како се вика они? Татко ми се викаше Исуа, мајка ми Драгица. Татко ми 1948 година доаѓа од војска и се пријавува на конкурс за милицаец. Го примаат на конкурсот и добива прекоманда во Кавадарци. Пошто во тоа време сите мештани немале право да служат во родниот град, туку добивале прекоманда. Така е.
Така да некаде 1950 година ја среќава мајка ми во Кавадарци. Инаку мајка ми воде потокло од Албанија, од Корча. Така да некаде 36 година сега они емигрираа, доаѓаат во Македонија, сега по која причина јас не знам. Она кога доаѓа, мојата баба уствари била бремена со мајка ми и на пореѓај она умира, да. Така да мајка ми останува сирак на некој начин. Меѓутоа нејзиното братче родено во Корча тамо, он се викаше Леко, Војко Леко јас го викав. Он беше прекрасен човек. Така што беше многу интересна ова приказна меѓу татко ми и мајка ми. Татко ми дојга се заљубува во неја и патишки бегал на заева. Нешто слично како во бегалка, нели, од Василиовски, да. Така да после тоа се мират со дедото и така дедо ми беше прекрасен човек. Кога одевме кај нив таму, тој зборуваше чисто албански. Тој е една група на луѓе кои избегале од тоа време. И на нас не беше чудно, пошто ние зборевме дијалектно. Да. Се сеќавам во една прилика ми велам, дедо, викам, го викам деде. Викам, види, викам, шире магарин. А он ми вика, ја магарин, погомарин. Значи, он збореше литературно, така да понекогаш и не го разбиравме што ни збореше, меѓутоа се сеќавам на тие убави моменти, тоа беа прекрасни моменти, он беше прекрасен човек, да. Да не забравиме како се викала ваша мајка? Драгица. Драгица, добро. Еве следеќа фотографија, овдека има полициска капа од тоа време. Да, ова е некаде 58 година, најверојатно. Гледам да, тука е татко ми, он работеше нели во Мавро Вијанови како полицаец во Трница. Тука е чичко ми, он дошол на гости најверојатно. Да. И во моментот кога го испраќа чичко ми, валда некој ги има сликано во тој момент. Тука сум јас во прегратките на мајка ми, знаеш, ми се смиело најверојатно во тој момент и сум дремел. Тука е поголемото братче Ридван, а тука е доктор Аднан, некој педијатар, он е брат. Да. Ова е фотографија некаде покасно 85-6 година, мајка ми беше уште жива. Така ги имам патено најверојатно во кадар, знаеш. Иначе ние растевме во една многу здрава средина, значи средина исполната со многу љубов, со многу разбирање, со многу позитивни случаи. Значи тоа едно време, мислам ја дека денеска ние затоа сме толку стабилни, изградени личности, да. Самата атмосфера каде што растевме беше една атмосфера полна со љубов, со разбирање, со поштовање, со поштовање, да, така да ние сите наши проблеми ги решававме со еден диалог. Мајка ми беше многу добра и мислам дека еден дел од тоа јас носам во себе, а татко ми беше многу интелигентен, многу паметен. За времето беше многу напред и он ни викаше, вика, учите вие, само вика учите, јас и доктор Аден учевме многу, бевме многу добри ученици. Вика, ако треба јас вика и куќата ќе ја продадам. Така викаше. Вика, меѓутоа имате еден аманет од мене. Вика, аманетот е, вика, никогаш немате да се бавите со политика. Тоа беше негов аманет. Вика, другиот аманет, вика, ако се скарате со некого, никогаш немате да ја доведете ситуацијата да не можете да седнете да се напиете едно кафе. Да. Мора да има се поштовање. Да има некој респект. Тоа се и ми викаше, вика, никогаш нема вика да правиш вика на комшијата она што не сакаш тој да ти го прави на тебе. Доктор, сега повлечемо црту после толку време. Што е доктор Зафер научија од татка, а што од мајка? Што су ти они помогнали во живот највише? Што си од нима? Кои се твои придобивки? Они се моето светло во мојот живот. Татко ми беше многу сериозен човек, кој беше, мислам дека беше пред времето, да, и он знаеше, разбираше, пошто како милицаец разбираше политиката како се одвиваше во тоа време. И секојаш делуваше многу стимулативно нас. Учете, ако сакате животот да ви биде полесен. А што се однесува до мајка ми беше, и за неја ќе кажам дека беше сонце во мојот живот, да. Она ми беше другар. Со неја можевме да разговараме на секоја тема. Она ме разбираше, имаше една таква добрина, топлота во неја, да, така да секојаш пренесе. И вака во неколку реченици јас би рекол дека тоа се моите сонца, во некој тунел ако кажеме, моето сонце, тоа се луѓе со кои јас многу се гордеам. Значи тоа се мојата гордост и мислам дека успееле. Сите четворица сме многу стабилни личности и многу постигнавме во животот. Браво. Тоа би било така накусно. Прилike сега има еден битен момент кој се дешава во ваша фамилија. 63 година, 64 година, ваш татко добива позив за работа у Куманово. Прекоманда, он веројатно мора да прифати и доваѓате у Куманово. Па 64 година татко ми
пошто они имаат бенефициран стаж, Патрик се пензионира многу млад, некаде на 50 на години, да. И колку што се сеќавам јас, он доби во тоа време државата не одредуваше кој каде ќе оди, доби понуда за Скопје и за Куманова. Така е. Може би Скопје ќе беше подобар избор за некои работи, да? Да. Меѓутоа он се одлучува за Куманова, доаѓа во Куманово и тука му даваат стан во центарот на Куманово, меѓутоа он одбива не сека стан и некоја смена е направена така да ние добивме на куќичка над мини маркет. Диво населе, да. Таму, Во да. тоа време имаше многу куќи од тој тип Да. во диво населе и тука исто така имаше многу полицајци. Тоа беше една мултикултурна средина каде што ние растевме со нашите другачиња од албанска националност, македонска националност, ромска, турска, па од таму јас знам македонски, албански, турски, па дури и ромски со моите другарчиња, пошто екипата не беше мултикултура, да, мултинационална. О, тој мало, кој што се реснаја каде мини маркет, кога докторе би издвоја како другарчик? Имало е пуно деца тага, Да. пуно куќи имало, да. Да. Па вака најблизок пријател ни беше Томе. Томче, он веќе е покоен. Да со него игравме фудбал. Имавме една многу јака екипа, он беше активен играч, али едно огромно другарство. Потоа би го спомнал Качар го викавме ние. Би го спомнал Соти, исто така прекрасен другар. Бажде и Мита, оне веќе се во Америка некаде. Пеле, така го викавме. Пеле, да, тако е с црно коса, интересантно. Он беше многу Он добар. левак беше, левак, така, да. Беше многу добар играч и беше како особа многу добар, да. Да. Се дружевме долго време, нажалост и он е покоен. Рамадан исто така и он беше одличен фудбалер, игравме во екипата заедно и он е веќе покоен. Да. Би ја спомнал исто така мојата школска другарка, тука ја имам некаде Мирка. Еве ми ќе покажеме овој фотографију, еве. Еве ја, каде отиде Мирка? Ово е од основно одделение. Не, ова е прва година во основно училиште, Да. еве ја Мирка тука. Вука Рајч, тако ли? Вука Рајч, да. Она беше многу јака ученичка и јас многу ја ценим како пријател, како другар. Да. Докторе, кога може да издвоиме дека да покажеш од прво Ето, одделение? пред да почнем јас за Добро. да коментирам за прво одделение, прво би кажал дека во 64 година татко ми доаѓа како пензионер. Се населуваме над мини маркет, тука беше така се викаше населбата. И сега доаѓа време дали за моје образование, за моје школување. 65-та, пошто во Куманово во тоа време имаше неколку училишта, некаде 64-65 година. Албанско имаше само Барем Шабани, меѓутоа ние бевме многу далеко од Барем Шабани. Така најблиска школа ни беше Вука Рајч, а Вука Рајч беше училиште каде што учеа децава на овие воени официри, На воени официри, да, во бивша Југославија беше така. Меѓутоа имаше и неколку паралелки на македонски јазик. Пошто јас немав никаков проблем со јазикот, и албански и македонски, татко ми одлучи, ради наша сигурност, да се запишеме во Вука Рајч. Тука ја и се запишав. Еве тука сме во прво одделение. Ајде, еве. Во прво одделение, еве каде сме јас. Да. Тука е мојата учителка, ја би рекол најсветлата точка во мојот живот. Мојата убава учителка која денеска изгледа вака. Еве ја тука, а еве ја и тука, вака само да го врнеме. Добро. Ова е тука пред Скупштина на Белград, а ова е тука на некој крстарење во Египет, Нил. Учителката ја сакавме многу, она беше многу добар педагог и она не сакаше многу. Како се викаше? Душанка. Душан. Последниот, пошто ние уште комуницираме, она е уште жива. Последниот пат кога ги честита Велидан ја напишав еден монолог така, знаеш. И она ми враќа така и ми вика ти си вика еден од учениците на кој што јас сум многу горд. И да ви кажам ми беше многу во душата кога го слушам тоа. Сега докторе да објаснимо, у тоа време учителка е била како мајка. И повише од мајка. И што бе највише учителка Душанка вас саветувала, по што го ти памтиш нема? Па прво она беше многу убава. Знаеш какви се учениците? Ако учителката убава, ти ќе учиш, ќе ја сакаш, знаеш. Да. Друго, незиниот пристап беше неверојатен, пошто само јас бев албанец во екипата. Да. Ја мислам дека она повеќе се грижи за мене него за останатите, да. А пошто јас бев многу силен ученик, ме сакаше, многу ме сакаше, да. Меѓутоа таа комуникација никогаш не престана меѓу нас. Тоа беше мојата учителка и беше многу добар педагог. Знаеш она да извлече максимално од И тега учителка и учител су биле максимално поштовани. Ученик мора да слуша. Закон беше тоа. Мора да слуша, нема. Закон.
Ајде да кажемо некои школски другари од основна школа. Еве го Христо. До мене е Јовица, Мирка, Радко, Богдан. Сите ги знам вака, меѓутоа ти Да. треба многу време да Да. ајке ми треба ти научили за да ги Е тега разликувам подобро. Бука Рајче била доста, да кажем, скромна школа. Не е била многу голема, али имало е солидни услови за учење. Па јас некаде 69-та, уствари не, 65-та, да, 69-та, завршив четврто одделение. Само би кажал една работа, има една професорка по музика, се викаше Савка. Еден многу добар педагог и она беше ловец на таленти за музика. А пошто ја имам слух вака за музика, да, и ме зеде во хор и бараше соло пејач. Во тоа време ми даде 3 песни кои јас многу убаво ги пеев, се сеќавам Огин го гори брезува. И ме пријави на неколку такмичења каде што бе прв, втор, трет, последното беше трет, да. И по тоа се сеќавам, тоа беше наистина права господја, прекрасна особа, да. Да. 69-та завршувам јас четврто одделение и по некој автоматизам учениците од Вука Рајвич и од Барем Шабанија одеа во 11 октомври. Да. И тука започнува, јас тука веќе се движам во тие рамки, нели, до 69-та, до 70, да, 69-та, основно образование. Тука се сеќавам на моите многу драги и мили професори. Професор Видој Шиповиќ беше една прекрасна личност, он беше класен. Па се сеќавам на професор Џоко, биологија не предаваше, феноменална личност. Професор Тодор историја. Тоа подиме од 5 до 8. Да, од 5 до 8. Па Елица, професорка Елица, тоа беа прекрасни луѓе, не само што беа професори, имаат таков авторитет, тоа беа родители, да. Авторитет, да. Авторитети. Таа Само- генерација на ученици, Само да покажеме, докторе, еве ги твои браќа, наредени, напишани. Еве. еве јас ќе почнам хронолошки. Најголемиот уствари е најмал. Ова е некоја фотомонтажа што внуката ми ја прати. Да. Ова е Ридван. Потоа доаѓа Аднан, е 2 години пред мене. Тука е после Зафер. А после, јас сум 2 години после Аднан, а после доаѓа најмалиот 12 години после нас. На некој начин ние го израснавме и го моделиравме психолошки, да. Така да сите наши идоли од тоа време се и негови идоли, да. Он сега работи на рентген кај нас, да. И ме извинете која ми ја прати оваа фотографија, внуката ми ја прати, да. Еве поздрав до нима свите. Па- И сега, ви кажасте, после основно образование идете у гимназију, гимназија била респектабилна школа. Може да кажеме бренд Се образование. извинувам. И 11 октомври тие генерации, едно 4-5 генерации, да, излегоа многу доктори, многу инженери, многу професори, да, и тоа врховски професори, да. Значи, во 11 октомври едно време важела, барем ја така мислам за школа, со многу низок квалитет. Меѓутоа тоа беше една генерација на професори феноменална. И направија луѓе од нас денеска сите сме на позиции на и Драган што ќе го спомнам покосно, и он со мене учеше. Драгање Драган, Јанјевич. да. Еве го, докторе, гимназија, исто важна станица во ваш живот. Тој се и твои школски другари. Да, и ова е, да, гимназија. Јас се запишав тамо некаде 70-та, 79-та, 69-та, 70-та, тоа е генерација до 73-та, дали. Ова е најверојатно слика направена некаде 73-та година со моите другари. Иначе, еден голем поздрав за сите нив. Нажалост, некои од нас, од нив веќе ги нема меѓу нас. Да. Тоа беа прекрасни другари, пријатели, прекрасни професори. Професор Часлав, професор Драган, професор Славе, да, професор Биза. Беше ме, тоа не само што беа професори, тоа беа и родители. Гимназијата беше многу јака, така да сите ние што отидовме на медицина, полагавме приемни испити, денеска сите сме врховски лекари. Сите Да. завршивме на време, значи имаше едно неверојатно реноме гимназијата. Ретко некој да заглавеше во професор Света Аврамовски. Аврамовски, да, Да. Дуле, и не предаваше, он веќе е покој, не предаваше физкултура. Еве Така доктор да. да ги кажеме кои се вдека на слику, некои што ги памтиш. Па тука е Георгиевски Зоран, ова. До хирург што е. Да, хирургот, иначе мој добар пријател. Тука е Џоко со кој игравме фудбал, тука е Годана, тука е Никица, тука е Весна, тука е Роза, тука е Јадранка, тука е Христо. Он е веќе покоен, беше директор на
югтурист, тука е Шпанец, исто он е веќе покоен, беше и правник исто. Тука е Цеца, судија, исто покоен, тука е Любка. Сите ги знаме на сите си ги сакам многу и си ги почитувам. И секојаш кога се сретнеме, се грлиме меѓу себе. Сега да ми кажеш, докторе, генерално, гимназија на некој начин ти го определила пут на тебе во живот да станеш успешен стоматолог и престо да бидеш и сериозен човек и да имаш некои правила во живот кои си ги стекнаја образование. Па виде, прво, веќе на факултет е друга приказна. Факултетот е приказна каде што може би нема толку многу пријателства, пошто си концентриран во еден друг дел во науката. Прво бара голема студиозност, значи многу напори за да дојдеш до нас што си збораме за генерациите ние кога се школувавме, да. Тоа исто така еден период јас се запишав 77-78 генерација, пошто факултетот трае 5 години, јас го завршив на време факултетот. Меѓутоа во текот на самото студирање имав една голема криза, некаде трета-четврта година, знам, очеки кога учев патологија, сум паднал во несвест. Уствари паднав се, кога денеска, да. И испитите беа многу близко, беше јуни, да. Така да, во еден момент, долго време ме немало, се разбори во болница. И тука се роди еден соме, што се случува? Да не е некое тешко заболување, нешто. Меѓутоа, во тоа време ја имавме ние психијатрија испит, професор Новотни не водеше во тоа време како професор, ја и кај него направија се што треба да направат како институција, за среќа уствари, се беше како треба да беше и најверојатно ми вика Зафер, вика ова ти е најверојатно некој хроничен умор, ќе мора малце да паузираш. Една чудна амнезија, 4-5 месеци јас заборавив се. Да. Едноставно да заборавив дека сум учил, да. После полека јас се вратив, меѓутоа закаснив, ја го нарекувам тоа животен состанок. Да. Дојдев касно. Да. Требаше една средба да одржам со една група на луѓе што јас многу ги сакам и почитувам, меѓутоа ја закаснив, дојдев покасно, другото беше се упролез. Меѓутоа животот тече. Се тече. Да. Па студентски денови се исто многу интересантни, нови контакти, нови пријатели. Веројатно од факултет још увек имаш добри пријатели и другари. Да, тоа се другари со кои што ние редовно се гледаме на конгреси, со кои комуницираме. Често пати они доаѓаат до Куманово, па тука се дуваме често пати. Во Југов центар, да. Сега кога спомнувам дека Куманово спа мигав дека сте има емисии с години, ти имаш овде убави спомени, доаѓаја си у бању. Па да, во бања доаѓаат на екскурзија, да. Па видите, во тие години ова го немаше. Да. Колку што се сеќавам нас, тука беше само бањата, тука беше едно хотелче и после тоа се изгради оној хотел тамо Куманово. Таму славевме во Куба. Во Куба, полуматура славевме тамо, се сеќавам. Да. Меѓутоа после тоа самите знаете што се случува, како се случува, знаеш, приватизацијата, да. Денеска добро. Од она што го гледам, јас сум задоволен, знаеш, има овој спа центар е многу убав, да, гледам таму и некои ресторанчиња. Да. Одеме од време на време. Се сеќавам често пати доаѓавме ние тука на 1 и на 2 мај. Тука имаше ренгишпил. Сека чувавме. Да, тој пикник имало увек. Да, имаше многу луѓе. Да. Беше многу убаво. Можеби не беше богата како што денеска е, меѓутоа секое време си има нели свое време, значи беше прекрасно. И што е интересантно дека овај Кумановска бања би како доктор знаете дека е многу лековита. Да. Она е многу лековита. Јас една година отидов во Ниш и правев некои бања таму, знаеш. Онака повеќе беше професионално и неколку дена и правиме разговор со еден професор таму. И ми кажувам, викам, проблема е, викам, добре, вика, колега, вика, па вие, вика, таму, вика, имате Кумановска бања, вика, пи вода колку сакаш, оди, да, и секи биде вред со тебе. Она е многу добра за нервниот систем, да, тоа за желудецот, за дигестивниот систем. Така да вика, пи вода, вика, и не ме гајде. Као многу опушта, вика, да, добре. Да, релаксира, да, тоа е, да. Еве га доктор Зафер, каде бие у млади години. Гимназијалец. Ова некаде 3-та година сигурно гимназија. Тогаш имаше правила таму, не можевме да одиме како сега, например, кога се облечеме, да. Се знаеше униформа. Имало е кодекс. Да, кодекс. И мислам дека е многу исправно. Сите бевме исти.
Сите бевме во црни палта тие што А беа сега правило. доктор е за жал еден у фармаке, друг у панталоне, трети, овој четврти, оној. Нема, знаеш, Знаеш, и самата смислена гимназија не е таа што треба да биде, знаеш. Да. Ево дека да покажем овие слики. Ова некаде се на крајот на студиите, мојот татко, мојата мајка, јас сум тука као фраер, нели? Тука е доктор Аднан и тука е најмалиот брат Кенан, а тука е една моја родбина, роđака. Ова е најверојатно во време кога заврши тој факултет, некаде 84-85 година, со мојот брат Аднан, исто и така и он беше завршен, да. А ова е најмалиот. Со него си игравме и го воспитуваме. Докторе, имам две подпитања. Прво, дали сте имале дилему некоju кога се земувале специализацију? Сакале се стрикно стоматологија или сте имале некоju другу дилему, дали например да земете неурохирургија или нешто друго? Да. Пошто додека работев ја во државен сектор, во школска амбуланта, тоа се доаѓаше многу тешко до специализација, да. Меѓутоа, јас секогаш во срцето ја носев орална хирургија. Ја сакав како дејност и многу работевме ние со доктор Стојанче на вамо во школска амбуланта. Значи немаше работа што не можеме да ја свршиме, да. Меѓутоа, кога дојде време за специализација, а дојде и тоа време, малце покасно, на 40 години, 2000 година, едноставно се презаситив од општа стоматологија. И му викам еден пријател, еден мој драг колега, доктор Бухамет од Скопје, викам другар, викам јас се презаситив од стоматологијата. Ми се чини дека сите звезди ги дофатив и веќе немам, морам нешто да променам. И он ме вика, па добро, вика, ајде, вика, промени, вика. Добро, викам, па што, како да променам? Па во специализација, вика. Викам, супер. И ја утре дојдем на факултет. На клиника. А во тоа време се направи една смена на директорите. На местото на генерален директор на клиниките дојде на стоматологија дојде Белевски. Он беше на мене асистент и професор, јас кај него полагав се и ми знаеше многу добро. Пошто одевме ние на семинари, на конгреси, на такви работи. И кога ме виде, прво му честитав, нали, он бидна директор, дојде вика да се напиеме по нависки. Хајде, викам, да се напиеме по нависки и вика, што вика навамо? Викам, професоре, јас ги допатив везите во стоматологија, ми треба нешто, некоја промена, викам, знаеш, ние шкорпионите какви сме, бараме промени. И он вели, добро, вика, што сакаш да специализираш? Реков, орална хирургија. Сега ме гледа вака. Вика, Зафер, вика, за тебе, вика, орална хирургија е касно. Годините, вика, 40 години. Обично се бива на 25-6 до 30 години, вика. Вика, мене, вика, да ме слушаш, ќе одиш на ортопедија на зави и билици или на ортодонција, што вика мене ја. Не, јас. Само орална хирургија. Се сеќавам беше 8 април. Ништо он, вика, оде, вика, кај професор Јане, вика, нека ти даде тамо да ти подпишам. И ми подпиша, веднаш, обично треба да чекаш, нели, септември, да. Јас од 8, да. Радостен целиот се видовме со професорот малце мообед, ги зедов документи и се враќам назад. Доаѓам, ме сретнува по пат колегата и ми вика, што направи, викам, регистрира, викам, ајде, викам и тебе, викам, додека е тука нашиот професор. Вика, што, вика, орална хирургија. Слушај, ти кажам другачи, така ми викаше. Орална хирургија за тебе и за мене е касно. Вика, ние 80% тоа работиме. Да. Вика, ортодонција. И ме стави во дилема. Се враќам дома, сопругата со неја дискутирам истото и она ми го вели. Боже, викам, јас сум принципиален, кога ќе наумам, така и така. Да. И ми го свртеа паметот, утре ден отидов кај професор, викам, знам зашто си дошол. Викам, професор, јас решив да променам, викам, да ја променам специализацијата. Ајде, викам, брзо кажу Зелова дама, кај професор Белџиев, и направија документите и ми се подпиша и останав на ортодонција. И денеска мислам дека ортодонцијата ја работиме сите најсовремени методи што се работат фиксни, ние ги работиме тука. Да, да. Како е реагираа твои родители кога ти дипломира? Татко ти на некој начин бие среќен човек и испунија се негов животен сан. Па ја мислам дека тоа беше најсреќниот момент во животот. Јас никогаш не сум ги оптеретувал со тоа ќе полагам денеска, нема да полагам. Одев на испит и само доаѓам. Не сум паднал никогаш на испит, секогаш тоа одиш гладко, да. И доаѓам како денеска се сеќавам, седеа во бабцата, татко ми е тука, мајка ми е тука. Често пати кога одам кај помалиот брат, погледот ми оди на таа страна веднаш, да. И ме гледаат, а поголемиот брат Аднан беше со мене и вика, знаете што има ново? Татко ми, што има ново? И вика, нашето братче,
твоето синче, викал, денеска е доктор по стоматологија. И он стана, почна да се емоционира, почна да плаче, да пригадна и така. Им беше многу драго. Да. И ми вика, ја вика, верува во тебе, вика, ти што да запишеш, ке завршиш. Ето тоа сега оваа слика е многу интересантна, овој враќа спомени на Пуно Кумановци, чувени Домјана, бивши оно игралиште каде што е имало многу спортски активности, али највише фудбал, женски рукометуи се играле. Домјана на некој начин е било база за тој мало кој што сте ви живеале, мини маркет, Домјана, Криофетак, Чик, тој се играле многу такмици. Прво, јас морам да кажам дека класот кај што учев јас, ние бевме 13 мачки, сите бевме спортисти. Пола Звезда, пола Партизан. Имаше две екипи. Добро. Во едната екипа јас бранев, а во другата екипа бранеше Мусо покоен. Бог да го прости, да. Имаше некој рибалство меѓу нас и секогаш ние бевме први на тие надпреварувања во гимназија што се организира. Паралелно јас си бранев и за нашиот малски клуб, се викаше Шампион. Доста успешен клуб. Секогаш бевме меѓу првите 4, да. Ретко некој да можеше да не добие, ако не добие 1-0, 2-1, значи она беше да. Тука на ова слика некаде направена најверојатно 85-86 година. Тука ни фали само еден играч. Да, тука фали само брат ми фали тука. Иначе другите, Адан, он играше криво. Бек уствари играше. Даваше многу автоголови, али беше добар. Ако се залепи до тебе нема играње, да. Нема, да. Тука е Томча. Томча веќе не е меѓу живите, покоен. Еден прекрасен другар. Томче не беше душата на екипата, да. Он формираше тоа, трчаше и беше активен, и беше многу добар, играше за Чик, да, играше петка. Тука е Агим. Агим ме посекаше многу на Милер на времето во Бајер кој играше. Герт Милер или Дитер Милер? Герт Милер. Герт Милер. Него го нема никаде, гол. Да, даваше многу голови, да. Овој Бесник, иначе он многу не личеше на Здравко Чолич во тоа време, го викавме Чолич. Он играше на лево бек играше и он беше многу добар, да. Ова Колјон се менјаше од време на време, не беше како резерва, меѓутоа играше и он, да. Ова сум јас со топката во рака. Да, јас бранев, бев голман. Знаеш, тие рефлекси покосно многу ми помогна во професијата. Јас работев на дечо оделење. Знаеш како се дече, не знаеш кога ќе ти мрдне, кога ќе прави врева, така да ми помогна многу тоа. Ова е помалото братче, и он во овој момент убацен, малку да ни фалел некој во екипата. И ова е Рамадан. Он веќе многу одамна е покоен, сигурно 20 на години и повеќе, да. Он играше исто така во напад, беше изванреден играч и он се. Да. Домјана беше место каде што ние се собиравме и чекавме редици да дојдеме на ред да играме. Да, од сабаје до вечер све е било гужва. Секогаш беше полно. И ние чудна работа, секогаш игравме некаде 1-2 со нашите противници. Меѓутоа во исто време одевме и во Соколана кога се одржуваат тие надпревари, да. И таму игравме да често. Меѓутоа тука не беше местото каде се собиравме. Оно чувено бетонско игралиште и каде играв офицери нема приступ за никога, мора да чекаш ред. Ние имавме пристап. Сега ќе ве демантирам зошто имавме пристап. Ние често пати игравме со екипата на офицерите. Ви сте ги биле конкуренти. Игравме, меѓутоа ги ривали сте биле. Ривали, да, меѓутоа тешко искачаа со нас, да, немаше шанса да не победа, да. Така да се знаевме сите во тоа време, да. Често пати одевме и внатре во зградата каде што игравме билјард, се дружевме. И у тој зграда управник беше еден Душко Томовиќ, еден збракови. Памтам јас, Нешо синот. На Нешо, ова е татко. Памтам, и тоа го беше памтам многу како такој дете. интересантен човек. Крупен дишок, Да. Али многу племенит, многу добар, да, отворен. Да. На некој начин и мало ред не е да се нарушува ред у Домјана, мора да има. Се знаеше од ова до ова како треба да биде. Докторе, овој се ваши први кораци у работу, још увек наша чувена школска амбуланта, кои што су прошле плејада на стоматолози и на друг персонал, еве го тај ваша чувена екипа. Да. У школска амбуланта. Ова беше златна екипа на школска амбуланта. Ово е прилike 89 година, така ли не е? Така, некаде 89-та, почетокот на 90-те години. Гледам Стојанче, пошто многу млад тука. Еве, тука сум јас. Тука е докторка Лидија, тука е Весна рентгенолог, асистент Тања, докторка Драгица, доктор Стојанче, Цеца, Славка повеќе не е меѓу нас и Светлана. Тоа беше на многу јака екипа која ги вршеше сите интервенции во школска амбуланта. Ќе ви апострофирам само за доктор Стојанче.
Тоа беше еден таков виртуоз во професијата, неверојатен. Јас кога дојдев прв пат таму во школска амбуланта, знаеш, обично осетиш од каде можеш да научиш. Просто теоретски бевме многу вака начитани. И обично ќе седнем и ќе го посматрам како работи, да. И ден денеска, речеме, многу работи што он ги работеше, денеска аз ги работам со една голема рутина, да. Сега тука е на позитивна работа, ние бевме многу добри пријатели, другари, ден денеска сме. Неговото синче е протитеш и он работи кај нас веќе 15-16 години, да. Иначе он е изварена личност, да. Ние бевме многу добри пријатели. Да. И до Стојанче и синчето. Синчето е многу добар. Многу прекрасен човек. Како ти се дало тој први пат кога си дошол во школско амбуланту на работу? Какви су биле услови? Малку поскромно е било. Во тоа време директор беше Зоран Атанасовски. Шебек. Иначе Зоран Атанасовски беше хирург и беше намислено одличен стоматолог, меѓутоа не само што беше стоматолог, беше и одличен организатор. Во тоа време, значи, од секоја дејност, значи, имаше посебни служби. Например, служби каде што се примаат пациенти, па се работи по етика и дече си беше посебна работна единица, да. Во негово време стоматологијата одеше со многу крупни чекори напред. Дури бевме подобро организирани од факултетот. Кога отидов јас на факултетот, видов каде сме ние, каде се тие. Плюс имавме многу добри плати во тоа време, додека беше он. А кога отидов во војска, и он беше прекрасен човек, аз со него имам многу убави спомени. Јас ја видов неговата вредност. Кога отидов во војска, се јавив кај него, он ми каже каде ќе одиш, викам ќе одам на време, а викам таму викам ќе служам војска. Не знам колку време ќе биде, пошто после добивавме прекоманди, да. И он ми вели вика, затоа вика ако ти треба нешто, јави се кај генерал Шкоклев. А генерал Шкоклев, пошто јас бев во школа на резервни офицери санитет, генерал Шкоклев не беше еден од предавачите на воена орална хирургија, воена максилопацијална хирургија. И така во една пауза се доближив до него и ме праша одакle си, што си, како, ја му кажам и викам имате голем поздрав од доктор Атанасовски, од доктор Зоран. Па ја во тој момент слушнав за него толку убави работи, што навистина бев горд. Тој беше пионирот на имплантологијата во не само во Македонија, него и во Југославија пошироко, да. Вака искам да ви кажам, јас со него имам многу убави спомени, да. Така беше многу коректен, беше многу фер, да. Секогаш кога ми требало нешто, секогаш ми излегувал во сусрет. Колку вие работите таму во школско 3-4 години, после идете у приватно? Не. Јас се запослив во 77-78 се запишав на факултет, 83-та завршив во рекорден рок, со многу висок просек. 80, после 6 месеци тука чекав работа. На 1 јануари 84 година дојде доктор Зоран во школска, иначе ме прати во школска тама, и ми вика од денеска си на работа. Да. 84 година јас работев едно стажирав цело време во на работа, меѓутоа не ме платил. Отприлike 8 години сте работале таму. Само момент. И потоа ме прати, ја останав во школска до крајот на мој работење во државен сектор. Работев 17 години на Дечо. 92 година јас отворив тука приватна клиника. Ние бевме меѓу првите што отворивме, да. Да, и исто да ви кажам, кога отидов во школска бев толку топло и пријатно примен од колегите. Така да и ден денеска кога се гледаме, ние се бакнуваме и евоцираме, дали спомени како било, што било. Како беа тие први кораци кога отвористе приватно амбуланту? Дали се плашете, дали ќе успее таа работа? Вака искрено да ви кажам, јас верувам во себе дека ќе биде онака како што јас сакав и секогаш викам со Господа напред, ќе биде све како треба да биде, да. Меѓутоа има притисок од супругата, она викаше како вика ќе останеш, а ја решив. 92 февруари си одам, му кажав на началникот, Стојанче беше тоаш началник. Викам ја до февруари ќе си одам, да. Не погрешив. Верував во себе си. Така да некаде од 98 година ние почнавме интензивно да одиме по овие светски конгреси, каде што многу нови работи ние донесовме во ова. И на сите тие конгреси каде што одиме ние сме тотално рамноправни. Можеме да дискутираме со колегите на која било тема без никаков проблем. Да. Имате еден голем респект према нас, така. Одиме ние на сите светски конгреси, поготово имплантолошки и на светските конгреси, европски и светски во ортодонцијата. Патишки тука. Ево, доктор, ово е важен момент во ваш живот, ова е ваша супруга. Да. 2 септември
1989 година, да. Тука сме со супругата на венчавка. Ја земеме од дома и отидовме да се венчаме, да. Да. Супруга од куде ви од Да, Куманово? супругата е од Куманово, иначе она е професор по албански и македонски, да. Да, и ден денеска уште работи, да. Тој е дел вака Но они су родители од Куманово, така ли? Куманова, да, она е ќерка на Евзи Мемети, она што беше министер на времето на внатрешна работа, мајка беше професорка по турски и по македонски. Да. Еве, тоа што спомнавте пред малку, доказ дека сте биле многу активни да усовршувате ваше знање. Ово е дел од ваша посета на Београд, како што ви кажавте. Да, ова е некаде 2003 година, некаде при крајот на специализацијата, во Белград се организираше еден меѓународен конгрес, светски конгрес, и во тој момент нашиот професор Беоджиев, иначе еден од најголемите професори во ортодонција, тоа е моје лично мислење и тврдам дека тоа е така, кој беше многу ценет од меѓународните професори, ни вели, вика, има еден меѓународен семинар, вика, во конгрес, уствари, во Белград, вика, ќе дојдете, се собравме ние и во текот на конгресот, нели, има една агенда. Тука сме во Скупштината на Белград, каде што градоначалникот на Белград не прими. Ова се се колеги специализанти. Да. Во секој случај важно искуство. Да. Ево, дека малку играње, малку забава. Да, ова е 2003 година, 8 април. Јас на 8 април завршив факултет, на 8 април се запишав на специализација и на 8 април завршив. После специјалистичкиот испит јас организирав една свечаност каде ги викнав сите мои професори и сите мои колеги и сите дојда ме почастија, а тука играме со мојата драга асистентка беше во тоа време, Кануркова, иначе денес е шеф на катедра на ортодонција. Добро. На другата слика, вака, ако ја обрнеме, да, тука се моите драги колеги, доктор Арбен, во тоа време работеше кај нас, стажираше, една прекрасна личност, и ден денеска сме во многу добри односи. Докторка Маја ми е практички десна рака, она е прекрасен стоматолог, прекрасна личност и како колега, и како човек, и како професионалец. Она исто така специјалист по ортодонција, кој требаше да оди, јас инсистирав да оди на специализација, пошто во тоа време имавме еден колега што покушно ќе заврши хирургија, јас го пратив и велам докторка Маја, ти тука си 20 години со мене, ќе дојде време кога ќе бидеш поинфериорна, пошто кај нас има тие чинови, да викам обавезувана специализација. И добро ми вика она, што? Ортодонција? Па вика ти си вика ортодонт, ове докторка Маја Настанкова. Добро. Ќерката. Па викам ти ќе ми бидеш прекрасна конкуренција, нема да ме дозволиш да се опуштам во професијата. Докторе, многу е важно да ни кажете на почеток кога сте почнали да работите приватно, колку сте били вработени у вашу? Па на почетокот почнавме јас и мојата асистентка. Да. После полека се ширевме, тоа беше општа пракса. Полека се ширевме, како одеше времето, ние се... Да. Иначе почнав да работам со докторка Маја. Еве докторка Маја тука. Она е од првите... Да покажамо го ми пред малку. Она е... Скоро ја би рекол староседелец во амбулантата, да, така, да. И со братчето, и он тука работеше, значи постепено се ширевме. И пред едно 10 година сме веќе 22-3 вработени. Така да после тоа споивме специјалистичка со општа пракса, пошто во нашата поликлиница ги имаме сите дејности, да. И денеска сме на импозантна бројка од 22 вработени. И мислам дека сите се добро платени. А локација би била иста тој каде... Да, тоа беше сосема случајно. Излегов јас, ми досади више од она, нели? Да. Работе малце дома, работе малце на Дечо и барав. Чисто излегов да видам некоја локација. Случајно најдов на таа локација каде што е амбулантата сега. Да. Љубеше се вика дечкото од кога што го купив објектот и викам на сопругата, викам многу добра локација, викам тихо, позади стоматологија, центар. И тоа од тука почнавме и се надам дека тука ќе завршиме. Да. Ево следеќа фотографија. Да, ова сум јас со мојата сопруга, најверојатно некоја свадба, меѓутоа не може да се сетам кое време. Во позрели година во секој случај. Кажете ни, доктор, почетокот кога сте работале приватно ординација, веројатно не сте имале ограничено радно време, покушувале сте на сви начини да работите повеќе, да привлечете нови пациенти. И баш така како што викаш. Па работе по 12-14 часа, немаше работно време. Често пати ми се случуваше, например, највеќе да дојде некој во велико време. Знам некој звони на ме бара, знам зашто ме бара.
Имало моменти, речеме, кога сум имал пациенти во 2, во 3. Меѓутоа секогаш сум станувал и сум ги обслужувал пациентите, да, така да и никогаш не сум наплаќал во тоа време. Знаеш како се пациенти, па колку треба? Викам нема пара што може да го плати. Ова е нарушен мир, знаеш, така да. Сум се трудил секогаш да помогнам колку што можам. Еве доказ дека сте биле компактна екипа, прослава. Да, ова е фамилиарна прослава. Да, јас сум тука. Да, за фамилиарно збор. Фамилиарна, тука е супругата, тука доктор Камерита, доктор Аднан, Фатима, тука е Венера. Она ќе ја видиме покосно како снашка обично, да. Будучи стоматолог. Докторе, ово е више табу тема да кажу. Ово е зло што не задеси, ова е корона. Да, ова е некаде. Кажете ми, кад се појави корона, знаеме од све што сме све прошле, али каде вас у амбуланту су биле многу нови тешки околности, прави зуби и мора, што се вика, многу се пази. Да, на почетокот ние не бевме свесни што се случува. Дури покасно кога веќе дознавме што и како, ова е еден момент најверојатно пред некоја интервенција, пошто носивме скафандери, да, и што беше многу позитивно, бе нас не вакцинираа нас. Првите вакцини практички ние ги добивме. Да. И што беше многу позитивно. Јас мислам дека јас вака официјално не бев регистриран позитивно, меѓутоа сигурно сум поминал со некои лесни симптоми. Затоа бидејќи кога правив антигени, значи кога ги правив антигени, имав 300 антигени. Значи некаде јас сум бил во контакт со вирусот. А беше страшно, наистина страшно. Страшно. Ние после појавата на вирусот 3 месеци не затворија, не работевме, да. И тоа беа тешки време. Знаеш, излезеш во амбуланта, штама, страшно. Многу страшно. Ја викам, не дај Боже више да се понови. Да, да. Ево, ова е ваш некој пријател. Да, ова е Зоки. Работеше како полицаец, потоа отиде во Данска. Колку време е Зоки у Данското? Па подолго време, сигурно 10 години. Ја го знам и како полицаец, зашто многу фино момче, како комуникативно. Пациент со години мој. Тука пред 2-3 години си имаме сликано, правев некој заби, некои импланти му стават, ми пиевме капа и ми вика, ајде вика една колективна снимка, ајде викам Зорка една колективна снимка. Да. Ти викаш, ово се мои две лепотици. Да. Ова тука сум во амбулантата, во оној дел кај што работам јас. Тука сум со моите две лепотици, ја си ги викам черкички, едната ми е постара, а другата ми е помлада. Тука е Блерина, иначе прекрасна личност, и штета што не е стоматолог. Господ ти дал дарба за, неверојатна дарба за естетика, да. Она ми е, ја ги викам десна и лева рака, сега не ми е десна рака, пошто работи 15-16 години со мене. Ова е малце помлада, ја викаме дошлак, да. Инаку она е задолжена за фиксни оддел, она е за мобилни оддел, но јас сум координатор кој ги поврзува сите алки. Така е. Еве нова фотографија. Да, ова е Happy Birthday, гледам тука, ова е фамилиарна фотографија, тука е доктор Камерита, Фатима, Кенан на рентген и јас. Најверојатно интерно, некоја интерна прослава, пошто беше вирусот тогаш, да? И некоја заедничка слика направена. Мислам дека 2019 до 18 да. Еве, докторе, ово е сачувано дека баш според маска веројатно корона шуе. Да, коронавирус и на мојот рогенден, пошто гледам торта тука и ова. Тука се сите мои вработени. Без нив денес јас не бе бил она што сум. Речено без докторка Маја или без докторка Елена или без доктор. Ајде ги кажеме кој се дека на сликот. Да. Тука се сите мои вработени. Тука е Руфија, тука е мојот асистент Неал, тука е докторка Елена, хирургот, тука е докторка Маја, ја викам мојата десна рака, со неја го створивме ова. Ние сме основоположители на ова што денеска е заперен. Ова сум јас, ова е доктор Виктор, ова е доктор Валон, доктор Мерита, доктор Алија, ова е Патима асистента, ова е асистент Блерина, Кате, легендарна Кате, ја се викам, она е долго време со нас. И тука е асистент Маја. Некој ни фали, гледам во екипата, само не можам да сетам, да. Ова е за мојот рогенден. Обично они секогаш ме изненадува со торта или со нешто така. Еве го исто, ова е насмејани лица. Ова е најверојатно слика направена за Нова година. Еве тука палеше докторка Ехона на ова слика, да. Да, така да ова е некоја Нова година, обично ние се почастиме за Нова година, нели? Секој треба да има нешто на трпезата за Нова година. Да. И честитаме Нова година и секој во своето семејство. Ај, докторе, пред да го правиме разговор,
у неформален муабет со вас, ви кажасте дека корона, ми кажамо дека е стварно едно големо зло. Меѓутоа, на некој начин природа нас не казни свите, затоа што ми се од природа отргнамо, отидемо у друг правец и дојде ни овој големо зло. Вака како застанам понекогаш и размислувам, јас размислувам малце поинако. Јас викам ова е Божја казна. Добро рековте, се оттуѓавме од природата. Сега природата дава онолку колку што ја чуваш. Да. Ако ја чуваш, ќе даде, да. Мислам дека некоја селекција е направена сега, дали е тоа намерно, ненамерно, не влегувам во тоа, али мислам дека е Божја казна, да. Сега прво што читам ја, изгледа вирусот има излезено од некоја лабораторија во Кина. Меѓутоа ја мислам дека се тоа е смислено. Да. Значи направена е некоја селекција, пошто секој ден бројот на населението се зголемува. Јас кога учев во осмолетки имаше 2 милиарди, учевме официјално. Денеска се 8 и повеќе милиарди. 8 милиарди, да. Тоа е една импозантна бројка што по на Малтусова теорија, нели? Земјата останува колку што е, а бројот на населението расте и не може да таа земја да ги храни тие луѓе. Да. Да. Еве среќна нова 2019 година. Ваша екипа. Да. Ова е мојата екипа која јас многу се ја сакам и почитувам, да. Да, тука имам и некои другари од мои многу драги другари кои јас секогаш го викам Драган Јаневиќ, он ми е школски другар од осмолетка. Или команот се го викам Џајо. Џаја, да. Он играше фудбал како Џаја. Да. Така да на сите мои прослави вака со екипата која ги правиме него обавезно го викаме и доктор Мухамед од Скопје, да. Ова е една прослава, да, 2019 година направена, целата екипа е тука, да. Една колективна снимка за успомена, да. Доктор, сакам да те прашам над 30 годишну праксу, кој би бил најтежок моментот кога сте имали некој тежок случај зуб да го решавате и кога што сте може би били уплашен? Па видите, ја пошто работам многу долго и знам што може да се деси и како да се деси. Имате неколку случаи, секој еден оџа беше од Куманова тука, кој заврши на максилофацијална клиника, да, и со многу јаки интервенции успеа да се излечи. Он диабетичар, знаеш, она имунолошка слика многу слаба, а треба да се интервенира, да. И имаш така една многу сериозна ситуација, меѓутоа фала на Господа се заврши како треба да се заврши. Сакате да кажете кој е тежок диабетичар кога се вади зуб многу е комплицирано. Да, си има процедура како се работи тоа. Иако беа запазени сите процедури, сега што се случи, како се случи, не знам да ви кажам, меѓутоа од вај го извлековме, од вај. А некој најво момент некој кој ти изненади амбулантот при диете, некој изненаđenje, нешто? Па јас имам многу убави моменти во амбулантата. И со муштерија, и со муштери, и со... Ја до сега не се случило со некој мој пациент или со некој мој колега да дојдам во конфликт, за да ме изневира некој мене треба многу. Ево дека нова прослава. Да, е тука фамилиарна прослава, јас сум тука, сопругата доктор Аднан, тука ќерката, да, е така, на доктор Камерита. И со тука едно славје. Само обрнете сликата, вака. Ова е на свадба кај внукот. Тука сме фамилиарна слика ова, да. Сигурно 15-20 години. Доктор Аднан како е? Доктор Аднан е одлично. Пензионер. Исто он е врховски педијатар. Врховски педијатар, да. Иначе поголемиот брат е бизнисмен и тоа е многу успешен бизнисмен и го знаат многу во Куманово. Да, заради 12 години. Да, заради 12, да. Еве, доктори, идемо следеќа слика. Стварно ми е многу богата архива, доктор Зафер чува традиција. Ова е некоја новогодишна прослава, најверојатно, со еден дел од мојата екипа. На жалост, тука една колешка, многу драга, Шенај се викаше, повеќе не е меѓу нас. Многу млада си помина. Тука сум јас, тука е Кенан, тука е Јехона, па тема сите тие, што углавно се 15-20 години со нас. Многу ретко се менува некој аптем. Да, Кристина си отиде во Германија. Ова е, обично во нашата амбуланта, последните 20 години, има една традиција 7 април и за Нова година ние секој се собираме. За 7 април тој е ден на здравство. Обично делиме награди за оние што работеле 10 години, 15, 20, 25. Веќе тука имаме ние со 20 и 25 години со луѓе што се со мене. Тука на таа слика ја гледаме докторка Маја,
пред тоа сликата. Да, докторка Маја, покажамо го, еве го. Аха. Да. Докторка Маја 20 години да добива благодарница и една сума на пари за да си купи самата поклон. Обично ја не сум од тие што купуваат поклони, во парата па самата ќе си купи. Знам, нам се вика, се смее минатиот пат, вика овој сад вика ми е, Да. вика подарок од амбулантава. Еве доктор, исто ово са дека се некои други Да. личности. Оваа слика тука е 20-та награда направена, тука се сите добитници на награди. Еве речеме докторка Неал, сестра Неал, 15 години, Неази сега е доктор, беше техничар, 10 години, сега 15 има, Кенан, брато 25 години, докторка Маја 20 години, овој како се викаше 15, така да кај нас ретко се случува да некој си оди. Мора да има некоја јака Голема- причина да Само Кристина што отишла во Немачко. да, немачко, да, и Перица, да, ова беше Перица и он отиде во НАТО нешто да работи таму, да. Аха, Оправдано. да. Ова е некоја слика од некоја локална прослава. Дали сега со ова здруженијето Аполонија, не можам да се сетам. Тука сум со ова се се доктори, со мои колеги, доктор Фадил, доктор Али, доктор Фикрет, јас сум тука. Тука е доктор Сали, да, тука е наш колега фармацеут, така да тука сме. Ова момче работеше кај мене. Да. Ово е Варшава. Да, Варшава 2018 ова. Па некаде од 1998 година ние обично пратиме што се случува на оваа магинарна цена во стоматологија. Прво одевме на Светски конгрес за општа стоматологија 98 година. Прв пат јас отидов во Барселона и тука станав фан на Барселона. Навијач. Се сеќавам, сакавме да одиме да гледаме, пошто имаше тура таму Нью Камп, сакавме да гледаме утакмица играше Барселона со Еспањол. Кога го прашав од обезбедување, викам каде можеме да купиме карти, он почна да се смее, вика знаеш ли дека сите карти се расподалени за цела сезона. Па јас ме чекав човече, ја доаѓам, викам тоа Барселона не беше многу актуелна, времето на Антиш беше тоа. Да, После Радомир Гули Антич. доаѓа Да. и започна со Гвардиола она, Да, да, да. епопеја. Викам чекај бе дуер, викам јас викам фан, викам доаѓам од Македонија, викам знаеш каде е Македонија? Не вика не знам. Викам некако да решиме работата, вика не се сетиме. Дојдете вечер во 9:30. Вика преседникот они каши од Нью Камп на Брес. Канцеларија на преседникот, да. Да. И вика ќе ве приме он па ќе видиме понатаму. И дојдовме ние бевме четворица што бевме по спорт вака од Македонија. Отидовме само да ви докажам, отидовме кај него, не приме многу убаво, многу љубезно. Не се сеќам кој беше тега председник на Барселона. Не се сеќавам ја, Не е Лапорта или не знам. не знам. Една многу пошто вие се бавевте со спорт, знаете да. Да. Водевте емисија, да. Не сум сигурен, Мислам дека он беше, да. Лапорта, да. Толку топло не прима нас. Вика ќе најдеме вика место за вас, вика. Пошто на стадионот на Барселона има неколку ресторана горе, да, на оде се прво во ресторан. Дадоа вечера, од 10 почуваше утринницата, и дадоа по една топка, и дадоа по еден дрес, и во ложата каде што беше преседникот со него гледавме Еспањол и Барселона заврши 1-1. Енрике го даде гол за Барселона. 1-0 поведе Барселона, пошто не се нели месни ривали, да. Месни ривали, да. И од таму памтам и за после долго време го видов Антич. Беше многу убав човек, нели, он играше за Партизан. Да. Да. Он е од Ужице, да. Да. И тука па после го сменија, нели, дојде Гулит, па започна. А после он мислим он пред тоа Атлетико Мадрид направи многу убави резултати. Убави, да. Да. И За жал он е покоен. Он е беше многу, вака убав представителен човек, да. Да, И да. така јас станав фан на Барселона. И денеска Добре, те прашам у младост за Куманово тренирајќи фудбал. Не сум тренирал за Куманово, ние бевме сите спортисти. Малце трениравме за Чик во тоа време. Чик, да, имаше добра екипа он. Томе, таму тренираше Джаја, таму тренираше Гергиевски Зоран, таму тренираше Шпанацот. Ние бевме една група на спортисти и добро игравме, бевме добри. Меѓутоа, тогаш Топлак ја водеше таа екипа. Он направи една селекција во гимназија. Меѓутоа, како почна студиите, јас сватив дека таму ми е местото. Да. Таму да наставам, да, и не погрешам. Еве нова фотографија. Да, ова е конгресот во Стокхолм, мислам дека беше 2019 година. Ова е докторка Маја, исто така ортодонт кој работи кај мене, прекрасна личност, реков преска, да со која се постигнавме заедно, да. И јас секогаш викам ти си ми сестричка, после годините, знаеш, викам и после мене ти
одлучува за се и кога ме нема. Значи така се наполнува, ова ни е на колешка Јасмина, она работи во Валандо, исто така многу успешен ортодонт. Да. И она постигна многу. Да, ево овај. Ова е Стокхолм исто. Стокхолм, ова пред маузелеот на Аба. Да, чувена група На Ава. чувена група Аба, да. Тука докторка Маја, тука е доктор Мухамед. Овие по овие, а тука сум јас. Вадам имаат патено во кадар, даш, и после ми е пратиле сликата. Али докторе, колку интересантно, колку е медицина напредувала, стоматологија конкретно. Порано незамисливо е било да ставиш сек на некој начин, би ќе кажете послушно горе и природни зуби како импланти. Порано немаш зуби, тураш Видите, билица и крај. А сега импланти и веќе медицина иде многу напред. последните 15 години, би рекол, права револуција во стоматологија. Во смисла на материјали. Пошто материјалите се многу битни и мора да бидат биокомпатибилни со организмот. Да ги припаќа организмот, а да не прави проблеми. Да. Со појавата на титаниумот, фатички револуција, импланти и све тоа друго што оди устоа. Да. Ова е Турција. Таксим. Ова лане е снимано од 2022, исто така на еден конгрес. Јас, докторка Елена хирурго што работи кај мене, доктор Неази и докторка Маја. Ова исто така е многу јак конгрес, кој организираше имплант Швиц. Исто да кажеме дека Турска е многу напредувала медицина. И секогаш кога одеме на тие предавања, јас кога турците предаваат, јас секогаш сум во прва клупа и слушам. Се што е ново во Америка, утре дента е во Турција. Еве доктор Зафери Сендвич. Исто ова е турска. Со колегата после предавања седнавме во едно ресторанче така на ужин, би рекол, да беше ужин така да не имаат патено во кадар. Докторе, паралелно што сте работале медицину, но што сега сакале највише живот, ви сте многу пропутувале. Да. Многу држави сте посетиле и тоа е за свако човека големо богатство. Јас фактички преку стоматологија од 98 година нон-стоп сум на 2-3 конгреса во текот на годината, го видов целиот свет, осум Русија. Требаше да одиме во Сан Петербург, лани, преклани. Имавме еден имплантолошки конгрес, меѓутоа почна војната и не било пишано. Не било пишано. Еве сега овој. Ова тука сме на прием кај докторка Ресмија. Она отвараше нов објект и не викна нас. Тука сум, тука е мојот асистент. Тука е докторка Елена, тука е докторка Маја, тука сум јас, докторка Ресмија, супругот, мојот асистент, ова се керките незини. Отидовме ние на тоа свечено отварање, пошто не е блиско тука, да? Еве овој. Доле. Ова е Лисабон преклни. Ова е во Виена направена сликата. Нели трансфер Виена па Лисабон. Тука сум со една група на орални хирурзи. Исто така беше имплантолошки на Свиц конгресот. Тука сум јас. Тука е ево Ридван, доктор Ридван, за кого што имам јас многу голем респект. Иначе директор на фондот е во Куманово, веќе долги години. Тука докторка Елена. Да некаде во Виена е ова сликано пред да се качиме во авион за Лисабон. Добре. Ова е Тоа е колективна слика од салата каде што се одржава конгресот. конгресот. Ова е Лисабон. Добре, Лисабон? колку е тачно, според вас, викам дека Лисабон е еден од најубави градови во свет. Па јас се сложувам дека е најубав. Почто сум видел многу места. Може би Многу богата архитектура. Да, една предност би дал на Барселона, вака, некако ми импонира Барселона, вака по тие убавени што ги има многу историја во Барселона, да. Меѓутоа и Лисабон исто така има многу историја, да. Нели они биле освојачи на времето, така сето богатство од Америка и од другиот свет се носило тука. Има многу убави цркви, има многу убави музеи. Ми импонира она фадото, тоа нивно фадо, каде што ги водев јас последниот пат колегите. Еве доктор Зафер, навијаш на Бенфику. Кој такме сте бил во Бенфика и Бенфика и Спортинг, мислам. Спортинг Лисабон, тоа се љути градски ривали. Љути, да. Сум бил пред 7-8 години на стадионот на Спортинг, многу убав стадион. Да. Да, неверојатно. Да, Спортинг го памтам по Роналдо, он таму и за Таму се појави, да. Па да, Португалија има голему традиција од Еузебију па наома. Да, една интересантна случка, значи ова беше преклан, лани. Екипата која се појави на Бенфика, значи они сите викаат, знаеш, и го гледам оној составот нивен. Една прекрасна екипа, наистина, многу јака екипа. Да, да. Почнемо такмицата, еден португалец седи до мене, пошто и тама немаше билети за
утакмицата и ние бевме јас, доктор Иван и докторка Елена, секој на една страна. Едниот на една, другиот на друга. Веќе. И 5-0 победи Барселона, Бенфика. И кога падна првиот гол, му викам на колегата, на тој дечкото што седи до мене, викам, кој го дава голот? Каже едно име тај. Викам, добро, португалец? Не, вика, овој е бразилец. Вториот гол, да, дури петиот гол кога го дадоа, викам, овој Рафе кој е? Вика, овој е португалец, па викам, Боже, викам, Боже, фала, викам, еден португалец во екипа. Доктор Авдек има и други слики, али еве кога спомнамо твоега доброга другара Џајо Јањевиќа. Само би го спомнал уште овој настан што е многу битен во имплантологија, еве ова култура на мајти Канкун. Канкун, да. Ние лани бевме со докторка Елена, бевме единствени од Македонија на имплантолошкиот конгрес на МИС што ги организира, фирмата што ги произведува овие во Канкун. Канкун е Мексико, таму некаде исток горе. Да. И тука има можност да се запознаме со културата на маите. Тука имаше едно археолошко наоѓалиште, многу интересантно. А иначе конгресот беше феноменален. Да. Нешто фантастично, Свак конгрес нешто убаво, да. Нова едукација. Да, нова едукација. Еве га твој небој другар Џајо. Нека извини, Џајо га познавај Кумановци. Да. Ова беше лани, преклани, да. Оно стана у пензија. Така, ја бев во Истанбул и сега се организира, мислам дека беше 29 мај. А јас до 29 сум во Турска на конгрес. Да. Од таму, од аеродром право на свеченоста и тука сум само да ви кажам со кого сум. Добро. Тука е Џаја, мојот најдобар пријател, тука е една другарка, го заборев името, не е мој клас, а ова е Јасмина, од 8 лет учевме заедно. Браво. Иначе со Џаја сме како браќи, израснавме заедно. Да. Ево дека и други слики има. Ова е само така, ова е у Саудиска Арабија. Да, јас Мека. Мека, да. Ова година бев во Мека на Умре, така се вика овој ритуал пред Аджилак. Да, што да ви кажам, убавина. Една комуникација, тие 10 дена колку што седев јас, една комуникација духовна со Господ, така да забораваш се. Ова е во Медина сликано. Тука сум јас, тука е водичот, да, и тука е доктор Нејази. Во она голема џамија на пророкот наш. А ова тука е во Мека. Прво бевме во Мека 7 дена, па после бевме 3 дена во Медина. Во Мека сме тука кај Кабето, тука се прават тие ритуали, движења, Да. што се составен дел на ритуалот. Ево ово е шо Ова е таму. Дубај, ова е веќе Дубај. Да, тоа е Дубај. Ево дека на некој јахту. Јас сам се задржав на вас слика која е многу интересантна. И на ова тука. Ова е Заидовата џамија, една од најголемите џамија во Абу Даби. Тоа бевме пред 2-3 месеци со еден семинар со доктор Нејази. А тука сум во најголемиот центар, мол на светот. Да, меѓутоа има една специфика за арапите. Кога влезуваш во нивните дуќи, они имаат маскота. А за арапите маскота е камелата. Камелата е свето животно. Зошто е свето животно? Кога пророкот Мухамед 622 година оди од Мека во Медина, бил прогонет, он се враќа назад и доаѓа триумфално качен на камела. Тоа според муслиманската традиција, а според христијанската традиција, нели Исус Христос кога ќе влезе во Иерусалим, он е на мага да се качува. Да. Затоа се овие свети суштества. Ево дека има и други слики. А чекај, овој да видиме овој. Ова е она мала девојче што преска ти кажа, ова е Венера. Иначе за година дена ќе биде доктор. Пред неколку месеци ја дадовме. Се надевам дека ќе биде среќен во животот. Иначе прекрасна личност. Многу слична на мене. Ова е тука малата внука, ова е внукот, ова е мојот брат тука Кедан. Па добро. Докторе, сакам... Чека, ова е некоја карикатура. Ова Гейт мол во Скопје, нели? Има тоа на маскота таму некаде. Јас Пардон, маскота, не карикатура, моја грешка. И така да му викам на братот, викам чекај, викам со ова верберица, викам се сликаме заедно, викам и така би ме фатено во кадар. Еве, има и други фотографии. Ова е Владо Пивоваров. Да. Со Владо Пивоваров ние сме комши и прекрасни другари, прекрасни пријатели од времето, да. Тука некаде нима фатено на Алса телевизија. Алса телевизија, да. Иначе и ден денеска сме исто така пријатели, другари. Доктре, за све ово што го работите, некој што е сетија,
Прво, ај овој да се тие се некој Денеска за овој поставивте ваша прашање, работа, нели, да. кој настрана ви се најмили Да. во животот, намерно го прескокам Еве, по овој момент. Ово е признание од град Куманово. Што значи за ваше признание? Па, ја мислам дека ова е кулминација во животот, во професијата, едно големо признание, поготово од моите сограѓани, без разлика на кој јас би поруваат. Дали се кланјаат или се крстат, тоа не се мои сограѓани, кои јас многу ги сакам и ги почитувам. И без нив сигурно не би било нешто денеска сум. Ова е 2019 година, Кад беше 500 години 500 Куманово. години од Куманово, да така да на предлог на моите школски другари, ја не сум ни знаел дека сум предложен, само го потпиша пактот. Добитници сме на ноемвриската награда, да, Престижно признание. да, прецизно признание. Така да тука имаме една колективна слика од Еве го, ова е моментот колектив. на предавањето на Еве. Веќе ни кажете кои се овдека добитници, пуно ги знаеме, али се подсетиме. Па тука градоначалникот прв пат се сретна фатички со него тука, да. Денеска се знаеме добро. Пивоваров тука, овој не знам кој е. Маргица, јас сум тука. Ова на Јокиш синот беше, овој што во тамбурите што беше, овој не го знам, овој веќе го знаете, овој пејачот и Росанова тука. Да. Добро. Значи тоа беше навистина едно големо задоволство, да. Големо задоволство затоа што беше признание надвор од денешната сфера, без никакво политичко влијание. И плюс 500 години Да, плюс град Куманово, да. 500 години од Куманово, значи еден голем јубилеј. Значи заслужено се со работа, да. Многу поштено, да. Сега докторе доваѓаме до днешно време. Зуби су огледало на човека што вика Кумановци, али зуби ни ga чувави здравје преко искрану, како жвакамо, како едемо. За жал, во днешно време ми ќе дајете ваш савет личен, една порука за млади генерации, за родители, од мало дете како да ги чува да ги негуе зуби. Па добро, сега стоматологот се вклучува во оној развој уште од самиот почеток, значи додека мајката е бремена, додека се развива плодот во утробата. Ако сакаме детето што ќе се роди да има здрави заби, прво нели имаме млечни заби, потоа имаме стална дентиција. Во тоа доба за развојот на млечните заби многу е битно да мајката внесува одредена количина на флуориди, на флуор. Да. Тоа обично го дозираат гинеколозите колку како треба, да. Со самото раѓање, речеме, тогаш е многу битно да исто така детето прима флуор во на фаза на развој на сталните заби. Да. Значи флуорот е многу битен во профилакса на кариосот. Да. Значи сите оние особи, пошто ја работев на дечко одделение долго време и имам многу информации, да. Сите оние деца што биле адекватно третирани денес имаат добри заби. Меѓутоа, Светската федерација се погрижила да сите дечиња фактички добиваат на некој начин флуориди. За да тоа се деси, обично се врши флуоризација на водата, на солта, на пасите, да. Така да речеме, и нашава вода што ја пиеме ние, на 1 литар има 0,5 милиграми флуор. Во таа количина флуорот е делува превентивно. Значи, он влегува во структурата на глешта и на некој начин ја јакне структурата на тврдите делови на забот, на емајлот. Меѓутоа, ако се надмаши таа цифра, значи од 0,5 до 1 во водата, а тоа се случува, имаме ние подводни води каде што количината на флуор е многу голема. Ние имаме такви места и во Куманово, речемо Рајкова куќа, Студена бара, пошто работим на дечко. Да. Черкези горе наши имаат обоени заби. Значи, ако он више надмене, а може да надмене 50-60%, тогаш веќе он делува негативно на забните супстанции, односно ги бои забните супстанции, да. Така да ние се појавува едно заболување, повеќе естетско, шарени заби ги викаме наши. Тоа се вика флуороза и во тој дел имаме неколку етапи. Имаме прва етапа, речеме, флуороза, која не се приметува многу. Тука флуорот е повеќе превентивно, не? Делува превентивно. Во втората фаза веќе се гледаат обоени заби и ја имам пациенти во трета фаза каде што тоа наистина од Рајкова куќа, од Черкезе, многу изразено наш. Нормално треба да се делува радиоестетиката. Во тој случај ние ги слугаме забите, правиме мостови, има сега, ги решаваме, да. Го решаваме фактички естетскиот момент. Тоа само на кратко, што е најштетно за зубите нашето време? Некој вика чоколаде многу дење, некој вика кока-кола, некој вика едно, некој вика друго. Па види, ако појдеме од етиологијата на кариосот, пошто најзастапено хронично заболување во светски размери, некаде 60-75% зазема кариосот. Кариосот тоа
сигурно се одредени фактори кои може да донесат до такво заболување. Тие фактори обично ние ги делиме во две групи, на општи фактори и на локални фактори. Општи фактори генетиката на број 1. Нормално ако твоите родители имаат слаби загои, генетски се очекува. Меѓутоа сето тоа може да се превенира на некој начин. Значи редовни контроли и се така. Начинот на исхрана е многу битен. Обично рековте чоколади и обично оние што внесуваат големи количини на јаглени хидрати, јаглени хидратите кои се разложуваат, они се разложуваат на млечна киселина и на CO2. Во тој момент на се настапува Streptococcus mutans и лактобацил, пошто нив ги има нормално во устата флора. Значи лактобацил е една група на бактерии, они се нормално ја населуваат и тоа што не се патогени. Речено при pH 6,4 све окей. Се си функционира како треба. Меѓутоа, кога внесуваме јаглени хидрати, тогаш се намалува pH-то. pH од 6,4 оде према доле, кога ќе стигне на некој ниво од 5,4, тоа е веќе кисела средина. Киселината млечна ги ја разградува тврдата субстанција на зъбите, значи емајлото, и тоа започнува прогресивно да се движи ова заболување. А покрај тоа имаме и локални фактори. Во локални фактори сигурно дека најбитна е позицијата на зъбите, за да може да се четка, Тоа е едно, друго, плевачката исто е многу битна. Ако плевачката е течна, како треба да биде, тоа што она прави самочистење на зъбите, ги чисти зъбите. Меѓутоа, ако е плевачката со погуста конзистенција, е одлична подлога за развој на кариес. Меѓутоа, профилаксата е многу битна. Што подразбира профилакса? Оно што кажав за флуорот и хигиена. Обавезно покрај секој јадење хигиена и редовни стоматолошки прегледи. Кај децата на 6 месеци, кај возрастни на година дена. Обавезно. Од искуство таму кај што имам, пошто јас имам многу пациенти, сите тие што се редовни, што се придржуваат кон овие правила, имаат добри зъби. Доктор, какви се планови за Зафир у нареден период? Ви сте веќе бренд у Куманово. Веројатно имате некои амбиции да идете још напред. Да. Уште еден хирург кој веќе на специализација за 2-3 години ќе дојде тука и на него ќе му се спреми со така амбуланта. Да донесеме се што е надвор од Куманово, да нема потреба нашите пациенти дојдат и да се малтретираат. Јас мислам дека ние сме една многу јака институција, така да 90 и повеќе посто од интервенциите ги правиме тука без никаков проблем. И уште еден ортодонт. Пошто јас сум веќе в години, ја би рекол залазак на сонце, не? Дали сонцето изгрева, па доаѓа она акумулативна ситуација на пладне и највеќе заоѓа. Јас сум во некоја фаза на заоѓање, така да ќе ни треба уште еден ортодонт. Доктор, фала ви што беше гост, сат и 20 минута, кажамо интересантни работи за вас живота и посекуј добро здравје и да и дале ги лечите наши пациенти, да имамо што поздрави зуби и нормално се видиме друго прилику. Да. Јас ви благодарам многу за поканата. Ви беше многу драго, многу мило што се запознавме. А и содржината на, уствари поентата на самата емисија е фактички презентација на еден животен пат, значи. Да. И ми беше многу мило и драго и од тука јас би сакал да си ги поздравам сите мои кумановчани, без разлика преска реков на кој јас ги зборуваат и на која националност припаѓаат. Сите се они мои, јас многу си ги сакам, си ги почитувам. Без нив не би било она што сме денеска. Да. Толку за денеска, поздрав од ресторан Куманово спа, тој беше доктор Зафир Сулеймани и се посекуј ви пријатно вечер.